Бана Алабет, седумгодишната блогерка од Алепо, што стана позната во целиот свет по твитовите од опсадениот град, му напиша отворено писмо на американскиот претседател Доналд Трамп. Морате да направите нешто за децата на Сирија, затоа што тие се како вашите деца и заслужуваат мир како вие, пишува Бана. Таа побегна од Алепо заедно со семејството за време на масовната евакуација во декември и сега живее во Турција. Во писмото напишано неколку дена пред инаугурацијата на Трамп, кого го знае од телевизија, пишува: Драг Доналд Трамп, јас сум Бана Алабет, седумгодишно сириско девојче од Алепо. Живеев во Сирија цел живот пред да заминам од опколеното источно Алепо во декември минатата година. Јас сум дел од сириските деца кои страдаа во сириската војна. Сега живеам во мир во новиот дом во Турција. Бана му раскажува на Трамп дека не можела да оди на училиште бидејќи било бомбардирано и загинале нејзините другари. Таа повикува децата веќе да не страдаат поради грешки на возрасните. Знам дека ќе бидете претседател на Америка, па ве молам да ги спасете децата и луѓето во Сирија. Мора да сторите нешто за децата во Сирија, бидејќи тие се како вашите деца и заслужуваат мир како вас. Ако ми ветите дека ќе направите нешто за сириските деца, јас сум веќе вашето ново другарче. Турција, каде што сега живеат Бана и нејзиното семејство, ја поддржува сириската опозиција. Трамп сѐ уште не го кажал својот став, но во минатото нагласуваше дека сака посилна врска со Русија и рускиот претседател Владимир Путин, кој го поддржува сирискиот претседател Башар ал-Асад.